Иницијативата за свикување на итна седница на собранието доставено до кабинетот на собранискиот спикер. Документот на кој што се подпишани 35 пратеници од неколку политички партии од власта, но и од опозицијата, бараат преседателот на парламентот да свика итна седница. Се бара на дневен ред да се најдат двете одлуки на преседателот на државата за воведување вонредна состојба. Се повикуваат на уставни одредби дека во вонредна состојба се продолжува мандатот на пратениците, но и на одлуката на Уставниот суд, според која распуштено собрание може да се состане само во случај на воена или вонредна состојба. Од владеачката партија вела дека иницијативата е демократски порив и целта е да се потврдат одлуките на преседателот на државата, но и да биде во функција како контролор на извршната власт. И замеруваат на опозицијата која е против враќање на пратениците на работа во парламентот. За сега останува неизвестно дали по иницијативата собранието ќе се врати во функција. Канал 5 се обиде да добие став од собранискиот спикер, но тој не одговараше на повиците. Без одговор и од неговиот кабинет. До сегашниот став на првиот човек на парламентот беше дека не може да свика седница по донесена одлука за самораспуштање. Во опозицијската партија прашани дали би учествувале во работата на собранието доколку се врати во функција, велат уставните одредби се јасни. Распуштено собрание не може повторно да заседава. Уставот е јасен. Собранието е распуштено. Откако собранието ќе се распушти, се организираат избори. Во моментов тие избори се стопирани заради огромната криза со која што и здравствена и економска се соочува Македонија. И тоа собрание повторно не може да се задава затоа што е распуштено. Многу е јасно, не треба човек да е голем експерт за да го тоа свати. Значи, јасни се одредбите во македонскиот устав, како и во позитивните законски акти, така што еднаш распуштено собрание не може да се врати и да заседава. Одржување на избори во овие моменти според ВМРО-ДПМН не смее да биде тема и фокусот мора да остане на справување со здравствената и економската криза. Од албанскиот партнер на власта вела дека допрва ќе разгледаат иницијативата, но се настава дека потврдата на одлуките за вонредна состојба треба да ја направи новиот парламентарен состав.